Нема ништо полошо од тоа да не гледаш светлина со очите. Со оваа поговорка е започна својата приказна Рагми Арифи, кој е слеп уште од својата четврта година. Сега има 51 година и работи како физиотерапевт во болницата во Куманово. Иако не гледа, со оваа професија се занимава веќе 29 години. Негова желба е да му покаже на семејството дека е вреден и дека може да го издржува. Затоа работи посветено и дневно третира над 30 пациенти. Но тешкотиите со кои се соочува почнуваат уште со утрото, затоа што, како што вели во Куманово, нема соодветна инфраструктура за слепи лица. Семафорите немаат звучни сигнали, а тротоарите се преполни со возила. За нас е многу тешко. Или треба да чекам некој да помине па да тргнам по него, или да го замолам да ми помогне да ја преминам улицата. Кога не работат семафорите, уште потешко. Бидејќи на големите крстосници, не можам да знам од каде ќе најдат автомобилите или велосипедите. Без очи Рагми Ариф има исклучително истенчени сетила за слух и допир, што му помага да се ориентира во просторот. Способен е да се грижи за себе и за домот, каде што живее со сопругата и ќерката. Вели дека кога би живеел во Скопје би било малку полесно, затоа што во главниот град има звучна сигнализација на семафорите, а во другите градови на Македонија се уште нема вакви можности за слепите лица. Го прашавме секретарот на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата Ристо Манчев зошто е тоа така во помалите градови. Нашите надлежности се однесува на подигање на јавната свест за одговорно однесување во сообраќајот. Согласно тоа апелираме до надлежните институции, секој во рамките на своите надлежности да презема мерки се со цел подобро и поквалитетно сообраќајќи на сигнализација за побезбеден сообраќај. Според податоците на Сдруженијето на слепи лица во Македонија има над 2300 со оштетен вид над 90%. Сдруженијето има 18 ограноци во различни региони кои организираат различни рекреативни активности за овие лица. Рагми Арифи е претседател на огранокот во Куманово каде се регистрирани 185 слепи лица. Докторот Арифи и неговото сдружение бараат и во овој град да се создадат инфраструктурни услови за слепите со цел да не бидат изолирани во општеството.